26. јули 1963 година, Скопје, главниот град на тогашната Социјалистичка република Македонија, која бил во составот на тогашната СФР Југославија, го зафати силен земјотрес. Илјада и 70 скопјани, меѓу кои еден број на роми, настрадаа во оваа природна катастрофа. Поголема група на роми во Скопје биле настанати од другата страна на реката Вардар, под ридот на француските гробишта, во местото познато за скопјаните како Топана или Тенеке Мало. Трошите куќи не можеле да го издржат ударниот бран, тие се струшија како кула од карта. После земјотресот, кон крајот на 63-та и почетокот на 64-та година, на само 6 километри од градот Скопје, како Феникс, се издига населбата Шуторизари. Шуторизари се простире на површина од 8 квадратни километри. Првите жители беа претежно роми. Шуторизари од мила ја викаат Шутка или Шутка Мали Парис. Со постепено обликување на населбата, Шуторизари почнува да добива изглед на урбанизирана приградска населба. Со текот на времето, населбата се здобива со своји административни и културни институции. Шуто Оризари се развива во културно-политички лидер ширум регионот. Со сигурност може да се каже дека е ромска турбулентна база. Најголемиот број на регистрирани политичко-ромски партии во Македонија се од општината. Се формираат драмски и литературни секции. Сакаме да прашаме дали вашето чупе е замажено. Тој брат ми од Германија постави. Ја гледам на тој интернето, на Фейсбук. Се формираат културни и уметнички друштва. Се организира спортски манифестации како што е традиционалниот турнир во мал-фудбал. Неофицијално, во Шуторизари живеат повеќе од 30.000 жители.
80% од населението го сочинуваат роми. Останатите проценти ги сочинуваат етнички македонци, турци, албанци, бошњаци и други. Во 1966 година, Шуторизари заедно со околните села, Долно и Горно Ризари, формираат самостојна административна единица. Општина Шуторизари е првата ромска општина со градоначалник Ром и мнозинско ромско население. Многу медиуми во шега велат Шутка е единствена ромска држава во светот. Во општината постојат две основни училишта. Основното училиште Браќа Рамици и Хамид, изградено во почетокот на формирањето на населбата, и основното училиште 26 јули, изградено во 70-те години. Најмладите до прешколска возраст беа сместени во градинката 8 април, која пред 2 години ја зафати катастрофален пожар. На истото место, со помош на странски донации, ова градинка повторно ќе се гради. Пред неколку години во општината е изградено и средно училиште, кое го носи името на големиот романолог и писател на првата граматика на ромски јазик на овие простори Шајб Јусуф. Здравството е примарно за секој граѓанин. Па така во 80-те години, во времето на поранешна СФР Југославија, во атварот на тогашната населба е изградена поликлиниката Шуторизари, каде граѓаните ги користат медицинските услуги. Пред 10 години ова поликлиника немала гинеколог. По неколку протести до тогашната влада на Република Македонија, овој проблем е решен. Ромите се познати како големи трговци. Големиот број на невработени својата материјална екзистенција гледа кон трговијата. Така полека се формира еден од најпознатите пазари во Македонија, Европа пазар или Шутка пазар, во кој може да се најде разновидна роба од игла до локомотива. Покрај пазарот во Шутка има безброј мали колонијални дуќани, сендвичари, пицерии и кафе-барови. Шутка тешко се опишува со зборови. Таа е населба, општина, град, држава, свет, универзум кој се толкува само ако сте жител на тој тамошен свет. Многу познати филмски режисери црпеа материјали од Шутка, но за жал, ромите ги представуваа во лоша слика со многу негативности.
дом за беседи. Хуби курва! Циганска магија, Сука ќе да не курва ќе му. Soka ti radili como asistente, ki puste ti eletruke. Čorovate moste, kaj umas? Kaj tortove čorovi? Gdje ništo? Ne bi kinđen nego kilan tuke, ko bioskop. Te kureo tu ceo. Nako indijansko postari! Sone čoreja, be čorovin! Носимо, запалимо куќи, немаме дрва, да запалимо да се греемо со крсе со мртвиот. Ту дава за јадење, пиење, за шампионите све. од шутка. Тој истом као статканица. И двојца непомирливи конкуренти. Ali Čičko Alfonso ima as u rukavu. To od bivšeg Jugoslavijski Josip Broz Tito delo. Hoće da nosim, da vidim kao predsjednik. Pogrešno bih šajte našao, ali tali prava sudbina nikad. Crna mačka, beli mačor. Mena patinava o majk, Adidas Sojana nema Nike. Rapera sijem sa underground I glumašu i šeškartinava tu men glumcija rap. Šutka džipsiki, čipsijem butpisi, viski ko ostali bešela specijalisti. Profesori kodis reprezentari šutka, ora pa ko mangeate na leja kindar čungar. Reprezenti sum napravil 100. Република Северна Македонија. Меѓународниот ден на ромите 8 април го прогласи за невработен за сите роми во Македонија. На овој ден, широм Македонија се организираат свечени академии и културно-музички манифестации. Секоја година, училиштата од ова општина организираат безброј активности и приредби, но и самата општина за своите граѓани организира музички спектакл во кој учествуваат балкански звезди. Најголемиот дел на населението роми ја практикуваат исламската вера. Во општината се изградени две верски објекти, џами, каде муслиманите ги вршат своите верски обреди. Практицирањето на исламската вероисповед ги стави во сенка поранешните на далеку познати традиционални празници како што е Василица и Ѓурѓовден. Остана еден мал број на роми од ова општина кои понатаму ја следат својата прастара традиционална традиција. Останатите се групирани во неколкуте христијански религиозни групи. Општината Шуторисари секоја година организира ромски бал. Овој бал во последниве неколку години прераснал во меѓународен бал кој секоја година е посетен од огромен број на населени роми од оваа општина. Летото е кога ромските гастарбајтери се враќаат дома во Шутка на одмор, но исто така тие се голема финансиска потпора на своите блиски.
Скоро секој семејство од ова општина има свој близок кој работи и живее во некои од државите на Европската Унија, па и во прекоокеанските држави. Музиката и песната се дел од заборавот према сиромаштијата, дискриминацијата и стереотипите со кои секојдневно се соочува ова популација.